ВМРО-ДПМНЕ најостро ги осудува заканите на Павле Богоевски и неговите пријатели од СДС кон лицето Кирчо Анастасов. Поради објавен Facebook статус во кој се опишува дивеењето и лумпувањето на Богоевски и неговите другари низ делчевските кафеани. Однесување кое Делчевчани не се должни да го трпат. Распашаноста на СДС е одвратна и срамна. Додека граѓаните од СДС очекуваат минимална плата од 16.000 денари и 30.000 денара просечна плата, подобрување на животниот стандард, пратениците на СДС со народни пари се пијанчат низ кафаните и ги малтретираат граѓаните кои излегле на една пијачка, а мора да го трпат нивното безобразие. Дно е еден народен пратеник кој има задача да биде гласот на граѓаните во Македонското собрание, во доцните вечерни часови да биде причината поради која се запира работата на еден угостителски објект. А кога за некој за тоа јавно ќе искоментира, да биде изложен на закани од типот: „На знаат горе за статусот, ќе зажалиш за тој статус.“ Не е прв пат функционери на СДС да се закануваат и да замолчуваат луѓе со поинакви ставови. СДС не знае на друг начин на владеење освен со закани и заплашување. Тоа граѓаните го имаат прочитано и не им се плашат. МВР треба во најбрз можен рок да го расчисти случајот и да биде гарант за сигурноста на граѓаните. Апелираме до сите надлежни институции да постапат согласно законот, а поединци да не се дрзнат да го заобиколуваат законот поради партиски или слични наредби. ВМРО-ДПМНЕ нема да дозволи да продолжи ова насилничко однесување на СДС. Граѓаните не смеат да бидат жртва на насилничките тенденции на една политичка партија.